Општина Василево ја одржа четвртата сесија од Буџетскиот форум, на која беа презентирани расходите на три значајни предлог програми на општината за 2016 година. Присутните граѓани преку свои предлози и дискусија имаа можност да се вклучат во зголемувањето на општинските приходи за наредната година. Ќе биде изложена програмата, односно презентирана програмата за одведување и почистување на отпадни води на територијата на општина Василево, каде што имаме вметнато изградба на системи за одведување на отпадни води, односно за фекална канализација за населено место Владевци, за населено место Ангелци и она што е најбитно, регулацијата на поројот на Сушево, кој беше еден од најзначајните проблеми за решавање за останат од минатата година, и јас верувам дека идната година целата оваа програма ќе биде реализирана, вклучувајќи и почетокот на изградба на системот за одведување на отпадни води на територијата на населено место Василево. Исто така, вечерва на разгледување, односно презентација, имаме и програмата за јавна чистота. Исто така, вечерва на разгледување имаме програмата и за уредување на градежно земјиште, а тоа е она што го имаме како урбанизам, како урбанистички планови и сѐ она што е индустриска зона на територијата на општина Василево. Ние во континуитет ќе продолжиме инфраструктурно да ја уредуваме оваа територија каде што имаме индустриски зони, а имаме вметнато изградба на улица 9 во индустриска зона Градашорци, улица 4 во индустриска зона во Градашорци исто така, и имаме изградба на водоводни системи и канализациони системи во индустриската зона во Василево. Градоначалникот на општина Василево изјави дека заинтересираноста на граѓаните за учество во општинскиот буџет постојано се зголемува и досега тие учествувале во изготвување на секој проект, а со истото темпо ќе се продолжи и во текот на 2016 година, при што ќе бидат реализирани сите предлози од граѓаните кои се вклопуваат во програмата на општината. Сѐ она што беше реализирано и сѐ она што беше произлезено од самите граѓани и она што не беше вметнато во самата програма на општина Василево, а во разговори со граѓаните кои произлегуваа како проблеми, беа решавани во изминатиот период. А годинава со ова покажуваме дека општина Василево ќе биде уште потранспарентна, односно сите предлози кои се дадени, а се соодветни и се вклопуваат во програмата на општина Василево, во наредниот период, односно во 2016 година, ќе бидат реализирани. Во Буџетскиот форум тема на расправа е буџетот на општината за наредната година, а преку него општината покажува високо ниво на транспарентност и отчетност пред граѓаните, изготвувајќи го буџетот според нивните потреби. Овој буџетски форум општина Василево го спроведува со поддршка на Швајцарската агенција за развој и соработка и Единицата за координација на форумите.